V naredni tedenovi v naša vazinja, ki se zadrži stabilno in suvo vreme, preko deno, ki bide sunčevo, v Titovsko utri i zadutre minimalno za temperature, ki bide pod nulata i to je okolo minus 6 stepeni, a dnevnata ki dostignuva do 6 stepen nad nulata. За време на новогодишната ноќ ќе биде притежно ведро, но нема да биде екстремно студено. Температурата по полноќ и во наредните часови ќе биде околу минус 3 до минус 4 степени. Потоа во текот на првиот ден од наредната година повторно суво со услови за слаба магла предпладне, а дневната температура ќе биде повторно околу 5 до 6 степени над нулата. Имаме ли најава за снежни врнежи? Сега за сега во текот на наредната недела снежни врнежи нема да има, ќе има во четврток ноќта кон петок врнежи од дожд кои евентуално во петок изутрина би се претвориле во врнежи од снег, меѓутоа нема да бидат со јак интензитет.